270 настани на деветтото издание на најдолгото културно лето во земјава. Од 3 до 7 дневно се случуваат и кога после 1 до 2 настани во другите општини се заминува масовно на годишен одмор, ние продолжуваме со исто темпо. За нас ова е тековна работа, значи не мислиме дека правиме нешто посебно и нешто премногу, но кога ќе споредиме со останати општини или други градови или други земји, тоа изгледа дека навистина е една обемна работа за која што треба навистина една екипа која што знае тоа да го направи, која што умее и која што може тоа да го направи. Затоа досега како тече Битфест, а сме скоро на половината. Градоначалникот вели по медиумите се првите резултати, односно оценките се одлични и високи, имајќи го предвид фактот што на лето секаде нешто се случува. Кон крајот на август ќе се сумираат сите податоци за деветтото, за да се концепира десеттото јубилејно издание на Битфест до година. Дека оваа година имаме гости на Битфест од над 20 други земји. Значи, содржини кои што се вистинска редкост, но содржини кои што мислам дека се многу интересни и кои што го збогатуваат и всушност го прават Битфест. Онаков фестивал, оригинален, вистински, како би рекол, автентичен и многу денешен. Таков фестивал не можете да најдете на друго место, тоа го можеме само ние овде во Битола, благодарение на институциите од културата, благодарение на нашите таленти, на нашите соработници, благодарение на медиумите кои што ги имаме во градот, затоа што објективно, реално, без било кого од овие, ние нема да имаме таков успех како што имаме. Феноменот Битфест, вели Талески, би требало да подлежи на научно истражување како тоа може да функционира, а функционира, вели тој, заради сите креативни чинители. Кога зборувам на многу креативни чинители, не мислам само на учесниците, значи на културно-уметничките друштва, театрите, актерите, музичарите, туку на сите и вие сте дел од Битфест. Значи, вие новинарите, нашите граѓани, нашите поддржувачи, луѓето кои што работат околу Битфест и едноставно сите оние кои што читаат за Битфест. Затоа што доколку немаат интерес, се разбира дека тие содржини ќе ги прескокнат и нема да ги прочитат, нема да ги видат. За ова да се случи, треба да се поседуваат ресурси и капацитет како општина, како град, а во Битола тоа најмногу и единствено во Република Македонија го има, вели градоначалникот.